Аквапарк, тениски игралишта, хотели. Така треба да изгледа просторот околу градскиот базен во Штип, но сликата е поинаква. Нема никакви градежни активности што би навестили дека тука треба да никне спортско-рекреативен центар. Иако договорот за продажба на земиштето е склучен во август 2017, инвеститорите во законски одредениот рок не побарале ниту градежно одобрение. Ние немаме никакви механизми за да го забрзаме овој процес или да преминеме на некакво раскинување на договорите, бидејќи таква клаузула во договорот нема. Иако Бочварски обвинува дека договорот е неповолен за општината, подписникот, предходниот градоначелник Захариев, вели дека тој не е пречка да се реализира проектот и да се раскине ако инвеститорите не го почитуваат договореното. Инвеститорот треба да отпочне со градба, односно да добие одобрение за градење во рок од 2 години и нема временско ограничување до кога да заврши. Побаравме став и од фирмата инвеститор АЗА Екстра Скопско. Оттаму само кратко ни одговорија дека не се откажуваат од проектот. Се појави потреба од измена на предходниот проект. Во процедура сме, но планираме да градиме. Целата реализација дополнително ја забавува и фактот што за продажбата и уривањето на старите објекти околу градскиот базен во Штип е поднесена кривична пријава што се уште чека разрешница. Во неа се сомничат поранешниот градоначелник Захариев и тогашниот директор на Стипион дека го оштетиле буџетот со 250 000 евра. Иако пријавата е поднесена пред речиси една година, нема одлука од основното јавно обвинителство. Се уште го чекаме вештачењето на документацијата. Од резултатите на тоа вештачење ќе зависи каква ќе биде одлуката на обвинителството. Местото каде треба да се гради спортско-рекреативниот центар Брегалница го сочинуваат три парцели. Најголемата од близу 15.000 метри квадратни е продадена по пат на непосредна спогодба. Фирмата АЗА Екстра Скопско плати 1080 денари за метар квадратен. Останатите две парцели ги купија на јавна аукција. На едната од нив веќе е издадено градежно одобрение за хотел, а на парцелата за изградба на катна гаража инвеститорот добил опомена. По неколку опомени, инвеститорот плаќа пенали на општината, пошто таа може да покрене и постапка за одземање на земјиштето.